Јавното здравје е заштитено, економијата е одржана, меѓународните перспективи се остварени, спроведени се фер и демократски избори. Приудната влада во заминување во овој речиси 9-месечен мандат успешно одговори со предизвиците со кои беше соочена и отвори пат за новата влада, изјави на денешната пресконференција техничкиот премиер Оливер Спасовски. Но почетоците на пандемијата побара храбри, брзи и ефикасни одлуки, со кои што успеавме да обезбедиме функционалност на здравствениот систем и да ја вратиме довербата во институциите на државата. На секој болен му е пружена соодветна здравствена заштита. Секој граѓанин и во услови на затворени граници доби можност да се врати во родната земја. Секој кој што имаше необходна потреба за странство од патува. Спасовски исто така изрази благодарност до здравствените работници и сите кои што учествуваа во успехот на здравствениот систем. Изборот на новата политичка влада е закажан на седница на собранието во сабота на 29 август.